Избегнувајте тешки физички активности во текот на денот. Останете во затворена климатизирана просторија. Носете светла и лесна облека. Јадете помалку мрсна храна и храна која содржи многу шеќер, а пијте повеќе течности. Лекарите ги повторуваат мерките за заштита од топлиот портокалов бран, кој утре ќе ја запати Македонија. Треба во најжешкиот период на денот да не излегуваме надвор, посебно тоа важи за повозрасната популација и помладата популација, збориме нели за бебињата. Во периодот од 10-11 на Сабајле до некаде околу 17 часот попладне, што помалку да имаме изложеност на јакото сонце. Граѓаните велат дека се навикнати на високи температури и дека ќе ги почитуваат мерките за заштита. Жешко е, многу е жешко. Ќе издржиме. Јас сум учен и на плюс 50 и 80 степени и на минус 20 и 30 степени. Затоа и така се чуите зошто сега на топло се облекувам. Така да не треба да се плашиме. Некогаш мора човек да излезе шешир, ладно, шишир, ладно водичка, научари, така да се заштитиме. Поради пеколните температури, владата ги активираше препораките за заштита кои ќе важат од утре до крајот на неделата. Од работа да се ослободат бремените жени и лицата над 60 години. Децата во градинките да не се изнесуваат надвор во најтоплиот дел од денот, од 11 до 17 часот. А во истиот период да запрат работните активности на отворено, што се однесува особено на градежните работници. Црвениот крст на град Скопје со 15 волонтери со 3 возила ќе бидат на терен и ќе патролираат на најфреквентните локации во градот. Автобуски постојки, амбуланти, пазари. Тимовите ќе делат чишиња вода, а по потреба ќе вршат мерење на крвниот притисок. Во интервентни случаи ќе вршат транспорт до најблиската здравствена установа или пак до домот на лицето кој има потреба од терапија во домашни услови. Портокаловата фаза од утре ќе биде прогласена во Македонија и се очекува дневните температури да достигнат до 40 степени.